Дел од учениците од основното училиште Стив Наумов во рамките на активностите по повод патрониот празник во Младинскиот културен центар осознаваа повеќе за волонтерството, зошто е тоа корисно и како можат да го применат. Сакаме нашите ученици кои што се вклучени во нашиот меѓународен проект во нашето училиште, повеќе да разберат што значи тоа да се биде волонтер, што значи волонтеризам и самите после оваа презентација да одлучат дали и тие би волонтирале во проектот, бидејќи оваа година е во Европа година на волонтерството. Основното училиште Стив Наумов е едно од 11-те училишта во земјава кое е вклучено во меѓународниот проект ACES, односно Академија на училишта од Централна Европа. Проектот заеднички е за диабетис и дебелина, вистински проблем кај децата и главен акцент ќе биде даден на здравата исхрана и на спортувањето, односно тргнавме од идејата дека е подобро да се спречи отколку да се лечи. Меѓутоа, сето тоа треба да биде во духот на волонтирањето и волонтеризмот, затоа овде сме денес за повеќе да се запознаат децата за тоа. Проектот се спроведува на партнерско ниво меѓу три училишта, а покрај училиштето Стив Наумов како представник од Македонија, во него учествува и основното училиште Тин Ујевиќ од Загреб, Хрватска, и основното училиште Елена Фараго од Букурешт, Романија.